Претставникот на градскиот фудбалски клуб Осогово Бранко Богатинов денеска присуствуваше на жребувањето на екипите за распоредот во Втората лига Исток. Од телефонскиот разговор со него дознаваме дека управата на клубот е задоволна од распоредот кој дава шанси за успешен старт на првенството. Жребката сакаше во првиот дуел на стадионот Никола Мантов да гостува екипата на Кожух од Гевгелија, која се смета за противник кој може да се победи и да се освојат три бода. Во второто коло осоговци гостуваат на екипата на Тиквеш во Кавадарци, а во третото во Кочани доаѓа стариот познаник од Третата лига Плачковица од Радовиш. Во деветото коло или последното од првиот круг, Осогово игра против Брегалница во Штип. Еве го распоредот за првото есенско коло во Втората лига Исток. На 27 август ќе играат Плачковица Каменица Саса, Беласица Тиквеш 1930, Осогово Кожух Гевгелија, Хоризонт Брегалница 2008 и Победа Валандово Борец 1919. Инаку есенската полусезона во која ќе се одиграат вкупно 14 кола започнува на 27 август, а завршува на 25 ноември.